Холандскиот ДАФ одбележува значаен јубилеј, 75 години од почетокот на производството на сопствени камиони. Темелите на компанијата, чија историја е проткаена со долга низа иновации и револуционерни технологии, се поставени во 1928 година, на почетокот како работилница за поправка на возила. Набргу потоа се започнува со производство на приколки, чија карактеристика е заварената конструкција, што ги прави полесни од другите на пазарот. Успехот продолжува со конверзија на камиони на Форд со теренски погонски систем, кој подоцна е искористен за првите борбени возила. Втората светска војна прекинува сѐ, но времињата после неа се поголема прилика за ДАФ. Согледувајќи го недостатокот на тешки возила потребни за обнова на разрушената Европа, компанијата започнува со развој на сопствени камиони. Првата серија, лансирана 1949 година, имаше носивост од 3 тони, а само после неколку месеци следеа модели со поголема носивост и изведби за тешки терени. Експанзијата на гамата беше незапирлива и за кратко време ДАФ се разви во производител на камиони кој во понудата имаше за секого по нешто, вклучително и холандската армија. Токму заради нејзините нарачки, после само 6 години се достигна бројката од 10.000 пласирани возила, што претставуваше подем да се стартува со производство на сопствени дизел мотори. Денеска ДАФ е дел од американската група Пакар и лани произведе рекордни 70.000 камиони.